Местноста Рамнини виденес беше местото каде учениците, вработените во јавните установи и останатите заинтересирани граѓани ја засадија својата иднина во рамки на осмата акција Ден на дрвото. Овој пат под мотото «Садиме денес», пишуваме и праќаме писмо на мирот. Во акцијата во која беа предвидени од 6 до 8 илјади дрвца за засадување, претежно иглолисна шума, сите учесници подеднакво се сложија дека ваквата акција треба да продолжи во иднина, бидејќи само на таков начин може да се вложи во обновувањето на вегетацијата во Република Македонија. Како самите што гледате, тука се и учениците од Општина Делчево, од гимназијата, од основното училиште, па и ние како агенција за подкрепување развој денес дојдовме да дадеме еден мал придонес да посадиме некое дрвце за иднината на таму, да ни биде подобро, зелена Македонија да биде и да има повеќе за иднината, за децата наши. Па лично јас и мојот раководител засадивме два реда, околу 100 дрвца. Ние како представници од локалната самоуправа моментално сме 20, јас и колегата, и засадивме до сега 60 дрвца. Се надевам дека барем од тие 80% ќе бидат зафатени. Ни рекоа дека садиме белбора, јас и го познавам сега. Засадуваме белбор, ме и тоа ќе ме и црнбор. Мислам дека ќе успееме за тој рок од 2 часа нашиот дел од што не следува, така да кажам, ќе го засадиме добро и ќе биде зафатен. Сонот за пошумена Македонија преку засадување на иднината се роди во август 2007 година, кога светски познатиот баритон маестро Борис Трајанов, трогнат од огромните катастрофални пожари кои 2006 и 2007 ја соголија и опустошија Република Македонија, доби благородна идеја и потикна проект за масовно засадување на голените и опустошените планини. Неговата иницијатива подоцна ја прифати и група ентузијасти, започнувајќи го проектот Ден на дрвото, засадија својата иднина. Во денешната осма поред акција Ден на дрвото, на територијата на цела држава вкупно беа засадени околу 5,7 милиони дрвца.